До крајот на денов, локално ќе има повремено зголемување на облаченоста, ќе има услови за локален краткотраен дожд, проследен со ретки грмежи. А ќе дува и слаб до умерен ветер од западен и од северозападен правец, кој повремено ќе засилува на интензитет. Максималните дневни температури на воздухот ќе се искачуваат во интервалот од 24 до 31 степен. И во текот на следните неколку денови времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност, а локално и повремено облачноста ќе се зголемува и ќе има услови за локален краткотраен дожд и ретки грмежи. А ќе продолжи да дува и слаб до умерен ветер, претежно од северозападен правец. Максималните дневни температури на воздухот ќе се искачуваат во интервалот од 24 до 31 степен, додека наутро ќе биде доста свежо и минималните температури ќе се спуштаат во интервалот од 8 до 16 степени. Поголеми услови за нестабилност со локален пороен дожд и грмежи ќе има во сабота, во текот на попладневните и во вечерните часови. Во Прилепскиот регион и натаму ќе биде претежно сончево со мала до умерена локална облачност, додека ова попладне повремено ќе има и зголемување на облачноста, а не се исклучува можноста и за слаб локален дожд. Максималните дневни температури во текот на следните денови ќе бележат тенденција на мал пораст и ќе се искачуваат во интервалот некаде околу 26 до 27 степени Целзиус.